Следно прашање што често го поставуваат: клуб, обука е тоа? Викам, не. Обука, одиш на обука, обуката завршува и си одиш. Клубот е место каде што доаѓаш, влегуваш и остануваш се до моментот додека тебе ти е пријатно. Е базиран на систем на месечно членство, кое што има три претплати, едната е 555 денари, другата е 1111, а третата е 2222. Направете личен избор. Исто како кампањата Личен избор, под која што спаѓа клубот, направете личен избор што е она што најмногу одговара на вашиот месечен буџет. И во таа од првата, и во втората, и во третата, во делот од знаење, содржина добивате идентично. Целта е плати повеќе, ако имаш и можеш и сакаш, а дел од тие пари во поскапите претплати, дел од нив одат во насока на поддршка на кампањата, тоест донација на книгата Благодарам и 50 плюс идеи заедно со развивање на материјали и донирање во школи и училишта, додека најскапата претплата дополнително вклучува донирање на дел од средствата во платформата eCrowd, која што е за собирање на донација на дечиња што се во потреба. Но и во најевтината, најмалата претплата добивате се она што го има во клубот. Дополнително, може да почнете со една претплата, а наредниот месец да ја смените. Апсолутно нема правило. Значи, пишуваме два пати годишно. Сега за сега е таква идејата. Можеби ќе се смени. Ноември и мај. Целта ми е да има 6 месеци во кои што патувањето ќе биде во една похомогена група, каде што ќе направиме некакво искуство. Минатиот, уствари, мај сега што помина, беше првиот упис, веќе во клубот на родители, значи на платформата, имате шест предавања, има многу материјали во насока како на работни листови, ги има сите приказни ставени на едно место, има богати материјали кои што ќе ви овозможат да бидете, да им правите различни активности со вашите деца. Тука се картите за големи како може, тука се tips and tricks од иницијативата на клубот на родители, тука е е-книгата како да станеме и останеме стриктни родители, тука се предавањата, моите предавања од минатогодишните конференции на конференции за свесно родителство. Веројатно и нешто заборавам, прилично е богата библиотеката и идејата е да расте. Така да во вториот упис, кога ќе дојдат луѓето, кога ќе се приклучат на клубот, можат реално, ќе почнеме со кикоф средба со забава за планирање на родителскиот повик и ќе добиете на подарок планер за среќни родители. Така да, потоа ќе имате можност да си ги изгледате сите материјали и наредниот прв понеделник се приклучувате на веќе постоечката група од родители кои што секој прв понеделник споделуваме различни идеи, техники, содржина која што може да не поддржи нас и децата на нашето родителско патување.